Демократска акција на Македонија, СДА, Џелал Хоџиќ, почитувани претставници на политичките партии, на дипломатскиот кор, почитувани претставници на бошњачката заедница, почитувани присутни. Ви благодарам на укажаната чест да присуствувам на одбележувањето на денешниот голем ден за вас и дозволете ми во мое име и во име на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да ви го честитам Меѓународниот ден на Бошњаците. Денешниот ден е важен за сите нас, бидејќи е потврда за богатството и разноликоста на нашето општество, во кое различноста е нашата сила. Граѓаните бошњаци, по измените на Уставот во 2001 година, стана дел од преамбулата и на нашиот Устав. Со нивната традиција, како составен и нераскинлив дел од нашето мултиетничко општество, има значаен придонес во развојот и напредокот на државата. Бошњачката заедница во Северна Македонија активно се вклучи во успешниот концепт „Едно општество за сите“, со кој Северна Македонија сега е пример во Европа и регионот за дијалог, меѓусебно разбирање и почитување. Во оваа прилика би сакал да ја потенцирам и важноста на Бошњачката партија СДА, која како коалиционен партнер на СДСМ изминативе години даде поддршка на развојните политики во периодот на владата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Дозволете ми да укажам неколку сериозни успеси што заеднички ги постигнавме, благодарение на заедничката посветеност и заложба за подобро општество на сите. Во основното образование за учениците бошњаци се врати редовната настава на босански јазик. Северна Македонија и Босна и Херцеговина потпишаа серија билатерални договори во интерес на граѓаните, а Скопје и Сараево станаа збратимени градови. Со својата прогресивна идеологија во изминатите години, СДА активно учествуваше во сите процеси кои ја придвижија државата напред, како што е членството во НАТО и започнувањето на преговорите со Европската Унија. И тоа е разликата помеѓу нас и актуелната власт. За жал, деновиве сме сведоци на едни политики кои ја враќаат државата назад во изолација, нешто за што граѓаните не гласаа. И тоа не смееме да го дозволиме. Не смееме да се откажеме од европскиот пат, од европската иднина на нашите граѓани. СДСМ и СДА и понатаму ќе продолжат да делуваат заеднички, ќе се залагаме за демократските вредности и инклузија на сите заедници, за интеграција, а не за изолација на државата. За крај, уште еднаш ви го честитам Денот на Бошњаците, посакувам успех и просперитет, да продолжиме заедно да чекориме по патот на почита, соживотот и заедничкиот напредок. Благодарам на вниманието.